За јавното претпријатие ИСА, Штипската зоолошка градина останува да биде приоритет. Таму животните живеат во убави услови, редовно се чистат кафезите, а има и доволно храна. Зоолошката градина е во склоп на јавното претпријатие ИСАР. Овде имаме стручно лице, ветеринарен доктор, кој се грижи за здравјето на животните. Исто така, останатите вработени се грижат за чистотата на кафезите, значи редовно за хигиената на кафезите, а исто така и за исхрана на животните. Во овој период веќе имаме набавка на детелина, јачмен и пшеница, доволно за 2-3 месеца, за да можат животните да се хранат. Поради ниските температури деновиве и вистинската зима, животните во зоопаркот Бриони добиваат соодветен третман, нагласува Тасев. Се затоплуваат кафезите и просторите за животните со дополнително сено и слама, а поголеми проблеми со справувањето од ниските температури кај животните нема. Имаме нешто добиено сено. Денеска очекуваме уште малку, некоја количина на сено која врши затоплување на животните. Ќе има ли проблеми ова зима, имаше ли проблеми, има ли проблеми со животните или сè во ред? Сега за сега немаме проблеми. Се надевам дека и во овие зимски 2-3 дена што не очекуваат периоди, дека ќе нема никаков проблем. Посетеноста и во овие зимски периоди, еве, имаме посетеност на луѓе и се надевам дека во пролетните денови ќе имаме многу поголема посетеност од граѓаните. Инаку, влезот во зоопаркот Бриони сè уште е бесплатен, а Тасев најавува дека во наредниот период зоолошката градина во Штип ќе добие и нови жители.